Илови закон, како и предходниот, се базира на уставот. И овде, како и во стариот закон, имате кое е местото на македонскиот јазик, дека во меѓународна употреба се употребува само македонскиот јазик, гледаме дека не е така. Никој не реагира за тоа. Потоа имате дека и во овој закон, како и во предходниот, дека во единиците на локална самоуправа на прво место треба да стои македонскиот јазик, а потоа на второ место јазикот на тие што зборуваат над 20% се работи за албанскиот, и тоа не е случај. Никој не реагира за тоа. Значи, не овој закон да се крши, уставот се крши. Дали еден некогаш изреагирал, направил инспекција, казнил некого за тоа што се не се почитува македонскиот јазик? Тоа не е точно дека не е. И со овие вакви постапки, кај што па и тоа не се почитува уставот во смисла дека некој си прави како сака, никој не реагира за тоа, како да е тоа неважно. Значи, ако ние се однесуваме така дека е тоа неважно, навистина ќе биде неважно, па потоа да не испадне да се чудиме од некоја ситуација. Нема многу верба, искрено, дај Боже да сум во грешка.